Децата од различни религии денеска заедно учеа за христијанските велигденски традиции преку цртежи и изработки од хартија. Ваквата практика е во функција на нивна мултирелигиска едукација и надминување на разликите кои средината им ги наметнува. И секако вклучуваме и дечиња од друга вероисповед, затоа што ние сме сепак мултиетничко општество и целта е да се запознаеме сите за тоа што значи Велигден, Воскресение Христово и сите оние, нели, престојни денови како се организираат, затоа што ова е еден од најголемите христијански празници. Учењето за религијата им помага на децата и да ја научат традицијата на својот народ, затоа што етничките традиции се испреплетени со верските празнични обреди. Вакви велигденски работилници во организација на Штипската библиотека Гоце Делчев веќе се одржаа и во околината на Штип. И во пресрет на големиот христијански празник Велигден, денес еве во тек е една работилница, веќе и утре ќе се одржат, значи, тематски работилници, поврзани токму со овој голем празник. Вакви работилници веќе се одржаа во нашата мобилна библиотека Инфобусот со учениците од училиштето во село Карбинци, Страшо Пинџур, исто така и со учениците од Таринци. Она што е најважно е дека децата денеска се забавуваа, но нешто и научија. Изработивме честитки во кои нацртавме различни украси за да го претставиме Велигден. Јајце, а внатре напишав една порака до сите. Па денеска јас нацртав еден цртеж за Велигден, нацртав зајче и кокошка. Ние сега сите овде сме соберени за да го претставиме Воскресението на Христос. Инаку, ваквата работилница е веќе традиционална, а практиката на учење за религиските традиции на сите заедници во Македонија веќе е општо прифатена и низ другите библиотеки ширум земјава.